Седум градежни фирми од Струмица, но и од други градови од земјава доставиле понуди по распишаната јавна набавка на општина Струмица за изградба на социјалната населба над градот. Како што не информира од општината, овие денови треба да заврши евалуацијата на понудите во поглед дали заинтересираните фирми ги исполнуваат условите согласно тендерската документација, пошто ќе биде закажана јавната аукција. Прогнозите се дека идната недела ќе биде аукцијата, пошто ќе се знае кој од фирмите ќе го добие тендерот вреден 1,5 милиони евра. Станува збор за проектот изградба на стамбена населба со објекти со намена домување за сместување на социјално загрозени семејства во Струмица, прва фаза. Социјалната населба треба да никне на просторот Чамлак над градот. Според објавената тендерска документација, таму треба да се изведе сообраќајна инфраструктура, потпорна конструкција, улично осветлување, фекална и атмосферска канализација. Во април годинава, општина Струмица почна со чистењето на просторот Чамлак над новите турски гробишта. Станува збор за површина од околу 3,3 хектари, на која треба да се подигнат стотина типски куќи во кои ќе бидат сместени домаќинствата кои живеат кај транзитниот пат, односно Климент Охридски и социјално загрозени семејства. Градоначалникот на Струмица Костадин Костадинов тогаш кажа дека со реализацијата на овој проект ќе се реши децениски проблем со дивоградбите во домот од Турско мало, но и дека ќе бидат обезбедени солидни стамбени објекти за сите и никој нема да остане без покрив над глава.